Градоначалникот на Прилеп и министерката за труд и социјална политика ја предадоа во употреба новата градинка која се наоѓа во адаптираните простории по основното училиште Рампо Левката. Во градинката ќе бидат згрижени околу 100 деца од предучилишна возраст, за кои ќе се грижат 12 нововработени стручни лица. Денес за сите нас е свечен ден, затоа што на немилите, на младите стотина дечиња од нашиот град ќе почнат да идат во детската градинка во основното училиште Рампо Левката во Прилеп. Тоа за мене гордост, се радувам и сум среќен што токму во општина Прилеп ќе се намали притисокот и ќе се намали бројот на дечиња што чекаат за во детска градинка. На овие стотина дечиња што ќе бидат згрижени општина Прилеп заедно со Министерството за труд и социјална политика. Интензивно работевме последните 3-4 месеци за да се облагороди ова градинка, да се купи инвентар, да се направи кадар и така натаму. Мислам дека сите треба да бидеме задоволни на ова што денес го имаме. Јовановски напомена дека во тек е постапка за изработка на проектна документација за изградба на градинка во населбата Точила, а се вршат подготовки за отварање на уште една во тутунски комбинат. Исто така градоначалникот најави дека кај две компании од градот постои интерес за отварање градинки, пред се за проблемите на нивните вработени што ќе придонесе за ублажување на проблемот. Министерката за труд и социјална политика рече дека опфатот на деца во детските градинки во нашата држава е низок и дека децата на возраст од 0 до 6 години опфатени се само со 29%, а нешто поголем 35% изнесува опфатот на деца од 3 до 6 годишна возраст. После многу интервенции кои што се направија од страна на новиот градоначалник, иако овој објект од надзорот беше подпишан како спремен за употреба, сами бевме сведоци дека не беше спремен. Министерството за труд и социјална политика од буџетот издвои 1.600.000 денари со цел да се направи опремата во оваа градинка и да конечно денеска можеме сите да бидеме среќни со незиното отварање. Освен што го зголемуваме капацитетот за опфат на деца, вистински отвараме градинки или прошируваме капацитет, исто така вложуваме и во кадарот, затоа што е невозможно да водите детски градинки, а притоа да заборавите дека треба да има вработување во истите, токму затоа во изминатиот период имаме повеќе од 500 вработувања кои што се реализирани на територија на Република Македонија, исто и во Прилеп, со цел да го зголемиме и квалитетот и опфатот на деца кои што се навистина важни, затоа што вложувањето во првите пет е најнеопходно за да имаме и економски раст и развој во нашата држава, но исто така и да имаме подобар потенцијал и постигнување на децата во основно и средно образование. Во изминатиот период во градинките во Република Македонија отворени се 500 нови работни места, а приоритет на владата ќе биде, како што рече Царовска, изградба на градинки во руралните средини. Директорот на градинката Наша Иднина рече дека во употреба се предава една од најсовремените градинки не само во Прилеп, туку и во Република Македонија. Ќе го намалиме приливот на незапишани деца од 500, сега ќе биде 400, со тенденција тука да не запреме и да продолжиме понатаму. Можеме да ви информираме дека денеска во нашиот град ќе има и се 12 души ново примени со решение за стално, а претходниот месец по разни основи добија уште 18 души решение. Во општина Прилеп функционираат 11 градинки, од кои 6 се во градот, 5 во населените места, во кои се згрижени вкупно 1200 деца. Во детската градинка Наша Иднина вработени се 146 лица.